помал економски раст, но и повисока инфлација. Народната банка со надолни проекции за бруто домашниот производ годинава се очекува да се заврши со скромен раст од само 2%, а според второто сценарио тој би изнесувал 2,3%. Сепак се ќе зависи од тоа што ќе се случува со глобалните текови. Инфлацијата годинава ќе надмине 14%, но ценовните шокови ќе проложат и во следниот период, да е празнат потрошувачката кошница. Од банката сметаа дека тие навреме реагирале во истиот момент, кога се забележал пораст на цените на производите. Споредба со априлските проекции, речи си, кај сите енергенти се очекува посилен раст оваа година, а нагорни поместувања има и за наредната година, освен кај нафтата, каде се очекува поголем пат. Кај храната, исто така, ревизиите се претежно нагорни. Според Народната банка, јавниот долг се зголемува, па поради тој просторот за делување на владата со нови мерки за ублажување на проблемите од ценовните шокови ќе биде стеснет. На среден рок мора да се преземаат мерки во насока на стабилизација и постепено намалување, што во принцип го стеснува просторот на фискалната политика за реакција и бара преземање на потаргетирани и добро обмислени мерки. За да ја заузде инфлацијата, Централната банка досега 7 пати ја зголеми основната каматна стапка, но банките досега не направија драстични промени кај каматите на кредитите. Но се очекува тие да проложат да растат. Не се исклучува можноста Централната банка да направи и ново затегање на монетарната политика. За сега не се предвидува земјава да влезе во краткорочна рецесија, но по високи стапки на раст од 4% инфлација од само 2% може да се очекува дури за 3 години.